Антикорупционерите се против идејата власта да дозволи легализација на пари кои граѓаните ги чуваат под пирница, без предходно да се испита потеклото. Најавата дека за да се полни буџетот следната година, ќе се дозволи скриениот кеш да се стави на сметка, без објаснување од каде се парите. За антикорупционерите спротивно на она за што тие се залагаат, носење на закон за потекло на имотот. Се повеќе го забележуваме ризикот, избрани именувани лица, имотот што го стекнуваат да го пријавуваат и на друго име, односно на име на лица кои што не се функционери, и по завршување на својата функција да се го префрлат имотот на свое име, бидејќи тие по завршување на функцијата веќе и не се ни под обсервација или контрола на Државната комисија за спречување на корупција. Ова што вие го кажувате, овозможува и некој што може би има и нелегални пари, со 10% од одночување да му станат легални, што баш и не е во функција на спречување на корупција. Против оваа идеја и Слајана Тасева, Законот за спречување на пирење пари кој беше донесен во 2003-та, дозволи сите кои имаат пари дома тогаш да ги внесат во системот. Во меѓувреме земјата ги воведе сите механизми за контрола, па сега се поставува прашањето, вели Тасева, како е можно некој да има вакви пари. Сите механизми за контрола се воспоставени и сега едноставно поседувањето на такви пари би значило веднаш дека се нелегални и нелегитимни, и тој што ги поседува треба на вистина да објасни од каде се. Значи, може да се извлечени од буџет, може да се стекнат и на нелегални начини, но не гледам како тие можат да бидат легални, а сега со овој предлог, всушност се предлага да се легализираат. Но дел од бизнисот пак смета дека ова е признание на државата дека не може да се справи со криминалот, ако веќе се носи вакво решение, задолжително да се стави рок до кога ќе може да се внесат парите во системот и да се направи со договор на опозицијата. Подобро е ние да собереме 20% на име на персонален и да го легализираме, затоа што ќе влезат на крајот на кришта свеж капитал, бидејќи економијата е во тотално очена состојба, а државата никогаш не била позадолжена. Меѓутоа, само под еден услов го прифаќам тоа. Веднаш после тоа, во Македонија, да се донесе комплетна, детална истрага за потекло на имот на сите граѓани, без оглед кои со каква дејност се занимавал, секој после амнестијата, така наречена, секој да биде подлежен на испитување на потеклото на имот. И ако не се вклопуваат приходите со имотот, тогаш да се оданачуваат казнено. Ако не се направи тоа, и ако не се направи со консензус на опозицијата, ќе се доведеме во ситуација пак да ги наградиме криминалците за сметка на честните. Премиерот Заев најави дека пред да се донесе закон за потекло на имот, ќе се дозволи кешот да се стави на сметка, да се плати 10% данок и парите задолжително да се инвестираат во следните 2 години. Во спротивно, ќе треба да се платат дополнителни 10% данок. Заев тврди дека кај граѓаните има над 1,5 милиарда евра.